Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите колач од резанки. Во тенџере на оган ставаме 150 грама шеќер да се пржи. Мешаме со лажица. Откако шеќерот ќе се карамелизира, во тенџерето го налеваме млекото. Мешаме со лажица. Откако карамелот ќе се растопи, го тргаме тенџерето од оган. Резанките ги кршиме на парчиња и ги ставаме во длабок сад. Ги преливаме со врелата содржина од тенџерето. Мешаме со лажица. Садот го покриваме со крпа и оставаме да отстојат 30-ина минути. Во сад за матење ги кршиме јајцата. Го додаваме преостанатиот шеќер. Матиме со миксер додека шеќерот се растопи. Во садот за матење ја додаваме содржината од длабокиот сад. Ги додаваме мелените ореви, сувото грозје и какаото. Мешаме со лажица додека смесата се соедини. Смесата ја нанесуваме во тркалезна тава за печење. Во тенџере на оган пак го ставаме путерот да се загрее. Со лажица од растопениот путер нанесуваме врз содржината во тавата за печење. Ја ставаме тавата во ревна. Печеме 45 минути на температура од 200 степени. Во сад за матење ја ставаме слатката павлака. Матиме со миксер. Сечеме парче од колачот и го ставаме на чинија за сервирање. Шлагот го ставаме во готварски шприц. Со помош на шприцот со топчиња шлаг го украсуваме колачот од резанки. Декорираме со чоколадни топчиња. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 70-ина минути. Добар апетит!